А сега одиме во кабинетот на лидерот на неопределените, откада ни најавија дека новото визионерско обраќање има специфична тежина и е од посебно историско значење. Почитувани граѓанки и граѓани, ние неопределените покренавме голема акција да се случат промени во државава, да мој секој ден да живеат нормално, да си го работат тоа што му е животна определба. Сега, кога конечно промениве дојдоа животот кога што се врати, кога што гледате, просечнава плата расти секој ден се појке и појке. И сега е време да пратаме на сериозна порака до сета средна класа. Значи, соба, нешто акви треби, тохри, това, она, кај мене. Број имам остаено во вчерашни. Пријатно.